Во чекор со успесите на двете повозрасни одбојкарски екипи на Крива Паланка, кои се натпреваруваат во младинските лиги при Одбојкарската федерација на Македонија, и пионерките во своите премиерни натпревари во лигата, одиграни на домашен терен, забележаа две победи во двата одиграни дуели. Викендов, 25 ноември, Одбојкарскиот клуб Крива Паланка беше домаќин на првиот турнир во пионерска женска конкуренција сезонава, на кој гостуваа екипите на Борец Брака од Велес, Тим Волеј и Про Волеј од Пробиштип. Првиот натпревар беше резервиран за мегдан на домаќинот, Крива Паланка и Про Волеј од Пробиштип, во кој кривопаланечките одбојкарки не дозволија никаква игра на случајноста да биде пресудна, туку цврсто и непоколебливо се бореа за секој поен, извојувајќи убедлива победа од 2-0 во сетови. Во продолжение силите ги одмерија Борец Брако и Тим Волеј, а кривопаланчанки одиграа уште еден дуел, овој пат со Тим Волеј. И во овој натпревар нашите одбојкарки се покажаа далеку поквалитетни од противничките. Па денот кој кривопаланчанки ќе го паметат како прв во своите првенствени натпревари во одбојкарскиот свет, ќе биде запаметен и како ден во кој остварија максимални победи во двата премиерни лига натпревари. По резултатите од ова соочување, тренерите Јовановска и Цековска нагласија дека сезоната започна со одлично отворање, но следуваат уште многу часови и денови посветено и ангажирано подготвување за наредните два турнири во групата, од кои следниот веќе се одигрува во декември. Инаку, во пионерска конкуренција сезонава 2012-2013 во Одбојкарската федерација на Македонија се пријавени 20 екипи, поделени во пет групи од по четири тимови. Во сите групи тимовите ќе одиграат турнирски двокружен бот систем, по кој двете првопласирани екипи ќе продолжат во бараш натпреварите од лигата. Одбојкарскиот клуб Крива Паланка засега го дели првото место во групата со Борец Брако од Велес, со две победи од два одиграни натпревари. Но на крајот од сезоната, доколку двете екипи имаат ист број победи, првакот ќе биде одреден според сет количникот од натпреварите, а кривопаланчанки засега и овој фактор го имаат на своја страна. Младите одбојкарки од пионерскиот тим на Одбојкарскиот клуб Крива Паланка имаат тригодишен тренажен процес зад себе и достатно пријателски средби на кои се воигруваа во пресрет на првата сезона на лига натпреварување. А судејќи по резултатите од првите средби, природно е да очекуваме овие младинки, носејќи се рамо до рамо со своите врснички од клубовите со долгогодишна традиција, да бидат носители на светлата иднина на својот клуб и достојни промотори на одбојкарскиот спорт на нашиот град.